Бунарскиот систем кај Грдовци и главните цевководи обезбедуваат оптимални количини на вода за водоводната мрежа во градот и околните населени места, што засега ја елиминира можноста од воведување рестрикции. Во КЈП Водовод велат дека системот функционира под полна парја и е во функција на квалитетно снабдување на граѓаните, иако потрошувачката е зголемена поради враќање на гастарбајтерите кои престојот го користат за уредување на дворните места. Сепак во шпицот на сезоната, кога потрошувачката нагло се зголемува, доаѓа до непредвидливи проблеми поради дефекти на мрежата, особено таму каде истата е застарена и дотраена. Деновиве прекини во водоснабдувањето се регистрираат во село Тркање, каде пукнала челична цевка која премостува еден од каналите. Се работи и за нејзина замена и нормализирање за снабдување со вода. Покомплициран е проблемот со водоснабдување во високата зона во населбата Оризари, кој се врши преку две цевководи. Едниот оди преку населбите Шатровик и Усова чешма, а другиот покрај СОУ Гошо Викентиев. Токму на вториот лани е извршена делумна реконструкција, меѓутоа проблематичен е нереконструираниот дел. Засега се набавени потребните материјали и се очекува за 7-8 дена да се постави нова инсталација за проблематичните делови од населбата да добијат вода. Додека КЈП Водовод се бори со дефектите на дотраена мрежа, граѓаните реагираат поради прекините во водоснабдувањето, кои им создаваат проблеми во условите на летни горештини.